Градот Скопје беше домаќин, а Боксерскиот клуб Шкупи беше технички организатор на второто првенствено коло во рамките од Првенството на Македонија во бокс. Во Младинската лига боксерите на Баргала беа со максимален учинок, односно сите четворица боксери кои се појавија на рингот остварија победи. Во категорија до 57 килограми, Елеф Асанов го победи боксерот на Лав Куманово Лука Филиповиќ. Во категорија до 66 килограми, Ејдин Јашар го победи Ријат Ајдин од Шкупи. Серген Демиров во категорија плус 80 килограми го победи боксерот на Чаир Сабит Сулеймани и во категорија плус 91 килограм Мите Јорданов го победи боксерот на АС Прилеп Серхан Џаферовски. Тренерот Петар Чурлинов е задоволен од своите боксери, потенцирајќи дека на рингот во Скопје се појавил и Алпај Демиров, но немал противник. По две одржани кола во Младинската боксерска лига на Македонија, Баргала е прва со 26 бодови, пред Шкупи кој има 23 и Пинк Пантер кој има 18 бодови. Следното трето коло од Боксерската лига на Македонија ќе се одржи во недела во техничка реализација на Боксерскиот клуб Тернипе во Скопје.